прославата за 58-миот роден ден на Лепа Брена се притвори во спектакуларен концерт каков што на Балканот ретко се случува. Што го вети, тоа и го исполни. 35-та години успешна кариера и 58-миот роден ден ги прослави на многу оригинален начин. Вели дека ја чести привилегија што роден ден го прослави токму со своите фанови. Со Слободаном Живојевичем, тоа била моја ударна снага, моја породица, Филип Стефан Виктор, Слободан Живојевич, Сада Александра и наравно ви, хвала вам до неба! Со песната «Среќен роден ден», преку 20.000 луѓе во Белградската Штарк Арена и го честитаа роден денот на фолк дивата. Сето ова ја натера Брена да подразмисли, дали овој концерт ќе биде последен како што планираше. Таа одржува концерти на 7 години, така што ќе видиме што ќе се случи во следните 7. Откако концертот заврши, се упативме кон роденденската забава на која што присуствуваа многу јавни личности од српската естрада. Добро вече, добро дошли, уживајте, надам се да сте уживали на концерту и толико од мене. Хвала ве. Александра Пријович, Марија Шерифович и Сергеј Четковиќ су искрени роденденски честитки за својата колешка. Па наравно да нам е увек тако среќна и насмена као данас, позитивна, да ја да се остваре све желји и ето да развали вечерас. Ма може то све да стане у једну реченицу, а то е да и далје буде једна сретна, весела жена и да не одустаје од себе, свог посла и нас. Još 100 godina živa i zdrava i da je grlo, što kažu, dobro drži. Srećan rođendan, čao! Lepa Brena vo društvo na odbrani gosti go proslavi svojot 58. rodendan i napravi zabava za koja ušte dolgo ke se zborova. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj vreni rođendan, rođendan, rođendan. Yeah.
srećna, srećna sam žena, voljena, ludo i zaljubljena. Meni od ruke sad ide baš sve, ma gde si, nema te. Kada mislim se mogu, ti mi kažeš ne mogu, da dođem ne mogu. I sve mi se sruši, gubim tlo ispod nogu, ti si sve što... Првите подароци ги доби неколку дена пред својот роденден. На социјалните мрежи се пуфали со истото. Се пуфали со подарокот од незиниот сопруг, кој подари микрофон вреден дури 30.000 евра. Станува збор за микрофон на кој пеат светски звезди, како што се Бионсе, Адел, Ед Ширан, Дрейк, Бруно Марс и други. Искрени честитки и од нас. Жива и здраво уште многу години.